V ovaj vremenski period golema je frekvencijata na motorne vozila po koridoru od 10. Najbrojni se vozilata od Republika Srbija. Затоа Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и агенцијата за безбедност од Република Србија во соработка со министерствата за внатрешни работи на Република Северна Македонија и Република Србија и факултетот за безбедност реализираме кампања летна кампања под мотото Вози одморе. Целта на оваа кампања е да се зголеми безбедноста во сообраќајот, посебно на возачите, со помош на едукативен материјал да ги почитуваат правилата и прописите, но ни во еден момент да не го занемарат заморот. Бидејќи сообраќајните незгоди кои се случуваат кога заморот е фактор во сообраќајна незгода, завршуваат фатално. Затоа апелирам до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат правилата и прописите. Возачите одморени да управуваат и безбедно да управуваат по сообраќајниците. Благодарам.